Како за крај на забавнава, плодна и многу опширна емисија со наслов „Ветувај додека можеш“, ветивте што можете или што сте си замислиле или можеби измислиле. Па да пристапиме кон моето последно прашање пред да ве поздравам конечно, а тоа е точка разно. Повелете, господине противкандидат, кажете нешто за подточка разно. Е, сега се разбудивте, господине противкандидат, до сега. Благодарам, благодарам, ви благодарам многу. И благодарам на учеството. Благодарам. Вие, госпоѓа Николовска. Под точка разно, не знам на што мислите конкретно, не знам ни кој ви ги смислил овие прашања. Планот, хоби ми е да играм тенис. Сакам, еве, едвај чекам се ајвар да правиме, да се собереме у маало, групно. Одам на пазар често. Не знам, сакам да шијам и да плетам вунени чорапи. Тоа. И немам дечка. Господине противкандидат, што рековте, извинете, не ве чув? Да? Вам ви се обрати. Мислам, не го ни слушам јас, затоа што Па кажа нешто сега, баш не е за повторување. Не, сега, ова да го повторам, толку е безобразно. Мислам, не ме поканувајте уште еднаш со овакви противкандидати, измислени балони.